која е македонката која отиде во домот на Чолич во Венчанице и проба да го ожени. Македонки су ватрене жени и лепе. Ми увек босанци смо воли македонке. Тако да било е неких тако афера, како би рекол. Зошто најголемата балканска звезда ги зачести посетите и концертите во Македонија? Мене зову скоро македонец. Кој е неговиот ритуал пред концерт? Како ги воспитува ќерките и што вели за Југославија? И веќе тржиште само по себе утиче на тоа да е подиже на неки начин и стандард. Овој викенд